Почитувани граѓани, демократски слободна, економски стабилна, целосно меѓународно признаена и почитувана, светла и современа Македонија. Со тој копнеж, ние, денешните генерации, го дочекуваме годинешниот 2 август, Голем ден, Илинден. Овој свет датум за државата и за граѓаните е вечен потсетник на темелите на македонската државност, но и на нешто уште поважно, на обврската кон оние кои се бореле за земјава и што ја оставиле на поколенијата по нив, да ја чуваме и развиваме таа слободна Македонија и нејзиниот народ, за што ги положиле своите животи. Почитувани граѓани, ова се нови времиња, но ја пренесуваат древната идеја за широк, отворен дух, едни кон други дома, во нашата татковина, едни кон други во соседството и светот, а пред се во себе, како што е единствено можно да се опстои и живее мирно и стабилно. Меѓусебната толеранција и разбирање е предизвик на секој момент и секое време. Но денешниот ден нека не биде само бележник дека само со единство може да се успее, туку и мотив да ги оставиме разликите од каква природа и да се, секој да извлече максимум од себе, да покажеме меѓусебна почит и да се свртиме кон заедничката иднина, достоинствен дом во кој има место за сите. Слободата на земјава, по која копнееле и тргнале илинденците пред 110 години, годинава на 69 годишнината од Асном, да ја насочиме кон создавање општество на слободни граѓани кои, разменувајќи идеи, мисли, визии, одлучуваат и градат подобро утре за кое сонувале предците, што го посакуваме ние, а го заслужуваат нашите деца. Денес, повеќе од кога и да е, имаме потреба да ја вратиме слободата на духот, креативната движечка сила која единствено носи напред. На сите граѓани на Македонија, Социјалдемократскиот сојуз им го честита големиот празник Илинден, со надеж дека земјата конечно ќе успее да направи исчекор интегрирајќи се во евроатлантските асоцијации, со што ќе придонесе за поквалитетен живот.